Поради загадувањето на воздухот, клиниките за детски болести и белодробни заболувања се полнат со пациенти. По 100 деца дневно завршуваат во болницата во Козле поради респираторни проблеми. Оттаму велат дека најмалиот пациент кој е хоспитализиран е бебе старо месец дена. Во моментот во болницата се хоспитализирани околу 70 пациенти. Од најмалиот пациент е од 1,5 месечна возраст, па се до 12-13 годишна возраст. Може да кажеме дека целата бројка се движи до 100 пациенти прегледани дневно. Имаме присуство на одредени бактерии и вируси кои што до сега кај нас не перзистирале постојано, но поради временските температурните разлики, еве да кажеме дека веќе се соочуваме со таква проблематика. Од Универзитетската клиника за детски болести пак посочуваат дека неопходна е студија на ниво на Македонија, која ќе даде појасна слика за тоа како загадувањето влијае врз здравјето, особено на децата. Оттаму велат дека бројот на најмалите пациенти не отстапува од вообичаениот за овој период од годината. Во Универзитетската клиника за детски болести, која што представува терцијарна здравствена установа, оприлика лежат 20 деца со долно-респираторна инфекција и со бронкообструкции. Во однос на тоа дали аерозагадувањето влијае врз порастот на респираторните инфекции, не можеме да се произнесеме од проста причина што немаме такви податоци, односно немаме таква извршена студија на ниво на детската популација. Меѓутоа, може да се каже дека колективниот начин на живење, односно започнувањето на школската година, понатаму зголемениот број на деца кои што одат во градинки, користењето на средствата за ложење во домаќинството, сигурно, може да претпоставиме дека се фактор кој што може да преку аерозагадувањето да влијаат врз зголемување на бројот на респираторните инфекции во детска возраст. Во предизборната кампања од тогашната опозиција велеа дека имаат план за делување. Тогаш проблемот со аерозагадувањето беше туѓа вина и не беше нерешлив. Итно ќе донесеме серија мерки против загадувањето на градот. Ќе инвестираме во кули за прочистување на воздухот, ќе обезбедиме еколошки јавен градски превоз со електробуси и автобуси. Ќе инвестираме во зелени кровови и ботанички градини на објектите под надлежност на градот Скопје. И ќе инсистираме со закон на секоја ново изградена стамбена единица да се гарантираат 5 садници во Скопје. Забелешки за непревземање акции против загадувањето немаше само Петре Шилегов. Власта не превзема ниту еден конкретен чекор за да ги заштити граѓаните од загадувањето и огромната цена која што ја плаќаме и на своето и на здравјето на нашите семејства. Сега ставот е поинаков. Комплексно е прашањето на амбиенталниот воздух, не може да се реши на начин што градоначалникот или било која друга институција може да го најде копчето за да го прекине загадувањето, ќе треба да смениме дел од своето поведение, своите навики. И покрај тоа што во Скопскиот регион се уште вон функција се двете мерни станици во Газибоба и Лисиче, каде според објавуваните податоци имаше најголемо загадување, македонската метропола повторно се најде на врвот на неславните листи за лош квалитет на воздухот. Од Министерството за животна средина молк. Со денови нема одговор на прашањата на Алфа, колку чини нивната поправка и кога мерилата ќе бидат ставени во функција.